Види, сите стравови ти што ги кажа се 100% валидни. Неверојатно комплексно оружје ќе стане. И сега ќе зависиме од некои дебили да го злоупотребат. 10-те AI Божји заповеди. Дали гледаш такво нешто во иднина? Ако отвориш било кој подкаст, ќе умреме сите, Doomsday ќе се случи, ќе дојдат роботи, нуклеарка ќе се пушти или слично. Готов. Ја и реков на жена ми више деца да немаме. Да. И луѓето се уплашени бидејќи тие ги слушаат. Не те слушаат тебе, не ти го слушаат тој муабет бидејќи е покомплициран муабетот твој кога ќе го кажеш, кога ќе објасниш дека нема да се замени, дека нема да има чувства, дека човечкиот мозок не знаеме ние како работи, дека нема да го стигне тоа. Као овој вика дека у 2030 година ќе не убие сите. Како, зашто? Дека нема да биде само наша земјата, ќе имаме и роботи со нас, заедно ќе ја делиме земјата, ќе ја превземе економијата. Нормално дека ќе те фати паника. Викаш, работел ваму, сигурно знае. Ќе те фати ради тие муабети, сите луѓе се уплашени и мислат дека нив ќе ги замени AI, ама прави муабет со некој AI инженер или нешто, ќе ти каже дека сите овие муабети се глупости. Има нешто што се случува чекор претходно. Човекот решава што е релевантно за воопшто да решава. Тоа е сршта на поимот интелигенција. Се друго е софистицирано решавање на проблеми.